Javni opoveg za obuka i sertificiranje na negovatelji na stari i znemošteni lica od opština Kočani za potrebite na projektu od podvižnost koji je finansiran od Ministarstva za truti, socijalna politika i Svjetska banka je produžen do 30. juni. Konkursot je objaven u ramki na projektu za podobruvanje na socijalnite uslugi i predvidova obuka na negovatelji i negovatelki za pomoć i njega na stari lica, a site koji ki bidat obučeni ki se steknat so verifikovan certifikat. Кандидатите треба да се полнолетни државјани на Република Северна Македонија, да бидат неосудувани во обшта психофизичка состојба за работа, да имаат завршено најмалку основно образование, да бидат мотивирани за работа со стари и немокни лица, како и да се подготвени да обезбедуваат помош и нега во домовите на лица по завршувањето на обуката. Предност ке имаат лицата кои што живеат во општина Кочани, Црновци, Чешина во Облешево, што ја изгубиле работата во време на пандемија или се невработени од ранлива категорија граѓани. Заинтересираните лица за работа како неговател во рамките на овој сервис да се пријават со контакт податоци на имејл адресата на Црвен крст Кочани или да достават пријава во канцеларијата на Црвениот крст на улица Гоце Делчев во Кочани.